Искра Постолова, Средно обштинско училиште гимназија Славчо Стојменски, четврта година. Почитувани, погледнете ме. Јас од едната, вие од другата страна. Имам нешто да ви кажам. Токму тоа е причината за трепетот на моето тело. Но колкуто ова и да трепери, нема да ја пропуштам можноста да зборувам за треперењата на нашата земја со сите спакувани куфери. Немиот крик на илјадници наши најблиски заминати од овде. Погледнете. На секој од нас овде му фали по едно парче душа од кинато. Секое столче овде копне е по детето, по личноста која со ништата со себе ги има спакувано. Зборовите, кои нема храброст да ги изговорат, и за промените, кои од себе не ги побара. Секој од нас овде вдишува и издишува со страво дека еден ден ниту некој ќе стои овде, а ниту некој ќе слуша таму. Па луѓе, свестете се, промената започнува од јас, од овде, сега и денес. Промената е во нашите доктори, инженери, научници, уметници, чии заминувања не треба да ги доживееме повторно. Нашата земја е во нашите раце. Па ние сме тие кои ја избираме власта. Не избира таа нас. Оставете ги виновниците во минатото. Иднината е таа која треба да се зграбчи, бидејќи ние сме почеток на сите идни почетоци. Младите можат. Можам јас. Можеш ти. Може и оние кои замина. Ние сме таа промена. Ние сме творците на нашите животи. Погледнете во ова тело во кое врие крвта на фолклорот на овој народ. Погледнете во овие раце. Овие раце подпишаа дека остануваат овде и дека ќе го допишат творештвото кое го оставија Прличев, Рацин, Чинго, Шопов. Но зеве, не го напуштаат ово тло. Туку достоинствено ќе ја покажат на светот културата која ја носи оваа нација. И во моите очи изгрева сонцето кое не чува, кога ќе си изгубиме себе си по четирите страни на светот и никогаш повеќе нема да се најдеме. Ама знам и верувам дека ќе успееме да си ги вратиме душите на своите места. Овде, дома, иднината на нашите деца, судбината на нашиот народ, здравството во нашата држава, афирмацијата на нашата култура. За се ова, гласот на нашата мисла е оној кој треба да се слушне и да не обедини таму и каде што припаѓаме. Еј, и ние сме дел од овој свет. Во овој свет има место да се ислуша нашата приказна. Овој свет дозволува да се оствари визијата за животот наш. Погледнете ме. Јас од едната, вие од другата страна, на светот. Стојам овде, бидејќи имам нешто да кажам. Токму тоа е причината за трепетот на ова тело. Ви благодарам.